Здраво на сите и добредојдовте на уште едно видео посветено на европската литература, дел од соработката со ЕУ за култура. Се надевам дека го гледавте последното видео посветено на чешката литература, во кое што зборувам малку воопшти црти за таа литература, меѓутоа подоцна зборувам и за тројцата најдобри чешки автори и нивните најважни дела, според мене, тоа е еден мој избор, но моје видување. Ако не сте го гледале тоа видео, можете да го најдете на YouTube каналот на EU House Скопје или пак има линк на мојата Facebook страница Читачот, таму можете да го најдете тоа видео. Значи пратете што има на EU за култура оваа есен и на мојот профил планирам добри книжевни разговори, книжевни рецензии, интервјуа со писатели, преведувачи, така што подготвувам некои убави нешта за оваа есен и за оваа зима. За европската литература може да се зборува во општи црти, меѓутоа сепак во Европа има повеќе земји, има еден голем диверзитет, значи има писатели, писателки од различни култури, различни позадини со различни културни специфики. Се трудам да пратам, да го читам оно што е веќе проверено и најдоброто од европската литература, меѓутоа се трудам и да пратам што се случува на современата сцена, кои писатели на некој начин се истакнуваат, излегуваат во Европа, млади писатели, надежни писатели, луѓе, писатели, писателки кои што добиваат некои од попознатите книжевни награди. Меѓутоа сепак се држам до оно што до оно што е веќе проверено и што ја поминало критиката и од читателите и од книжевната критика. Има еден писател кој што многу го сакам и кога зборуваме за Европа во моментов, мислам дека е и за светот би рекол, дека е неизбежен, а тој е унгарскиот писател Ласло Краснахоркај. Краснахоркај е веројатно еден од најдобрите, најпопуларни, ако не најдобриот, тогаш сигурно еден од неколкуте најдобри унгарски писатели во моментов, а би рекол и европски и светски писатели. Навистина ми се допаѓаат неговите романи, неговите дела и би сакал да ве запознам со неговото творештво, ако не сте слушнале за него и ако не сте читале ништо. А ако сте читале нешто, може би ова видео ќе ве потикне да земете уште некој негов роман и да го прочитате. Да се чита Краснахоркај воопшто не е лесно. Неговиот стил е комплексен, е сложен, значи некој го сместуваат во рамките на постмодерната литература. Знае да пишува во реченици што трајат со страници и страници без да има точка. Тој смета дека всушност таквиот начин на изразување е поприроден и посличен на секојдневниот говор во кој што кога сме возбудени за нешто или кога сакаме нешто да му пренесеме некому или да го убедиме во нешто, ние всушност така зборуваме. Од нас излегува еден порој на зборови и на реченици. Во неговите романи преовладува, има дистописки елементи, особено во првите романи преовладува едно чувство на меланхолија. Сузан Сонтак го нарекува мајсторот на апокалипсата. Во ова видео сакам да се осврнам на два негови романи, и тоа неговите први два романи кои што може би до денес се, ајде да речеме, ненадминати или најчитани. А тоа е првиот роман кој што го пишува Краснахоркај во 1984 година, во 85-та мислам дека издегова, а тоа е Сатан Танго. Сатан Танго го имам јас на српски тука, го нема на македонски овој роман, а вториот роман, за кој што сакам да зборувам малку, да кажам неколку збора, е Меланхолија на отпорот. Ова е во издание на Три, превод Златко Панзов, значи ова може да се чита на македонски. И има уште еден роман на македонски, Се и Обо, таму долу. Меѓутоа, тој роман не спаѓа во оваа прва група на 3-4 негови романи кои што сите се во кои сите преовладува една слична атмосфера. Краснахоркај не планирал во едно интервју, тој вели дека не планирал да биде писател, едноставно добил желба да напише роман, еден роман и толку. И додека работел како ноќен чувар на фарма за крави, тој почнал да го пишува овој роман Сатан Танго. Го напишал, уште во ракопис го добиле некои негови пријатели, критичари препознале дека вреди тој роман, па некако ни самиот не е свесен како му дозволила да го издаде во тогашна, нели се уште, социјалистичка Унгарија. Подоцна тој вели, имаше некои моменти и делови во Сатан Танго што не бев задоволен со тие делови, решив ќе напишам уште еден роман, само уште еден роман и ќе се доискажам по како
како што ја сакам, и го пишува Меланхолија на отпорот, кој што е исто така ремек дело, како што е и Сатан Танго, барем според мене ги сакам овие два романи. И човек просто се чуди како е можно да, уште при првиот роман, еден автор кој што ништо не пишувал предходно, може би пишувал кратки раскази, да напише на ваков брилијантен, сијаен роман. Действието на Сатан Танго на овој роман се одбива во едно зафрлено, неименувано во романот мало унгарско село или населба во кој што живеат мал број луѓе зачмаени во своето секојдневие, во монотонијата на постоењето. Значи, целата атмосфера е, има и филм, ќе кажам нешто подоцна за тоа, целата атмосфера е постојано, речи си, освен последните 30 страници, не престанува дождот, значи, на секаде има кал, луѓето се движат во кал. И гледаме една група луѓе кои што се, како што кажа, зачмаени, едноставно, просто екзистираат ден за ден, едноставно заборавени и од Бога и од државата, и едноставно во тоа се луѓе, како што пишува на едно место, кои што се обидуваат најдобро што можат да го одржат, да одржат некаква бариера меѓу хаосот и редот. И во таа нивна заборавеност, во таа нивна фрленост, во таа една тешка атмосфера, тие се во едно постојано очекување дека некој ќе дојде, ќе дојде некој месија, ќе дојде некој пророк, некој спасител, ќе ги изведе, нешто ќе се случи. Постојано се има една атмосфера дека нешто ќе се случи и нешто ќе се случи, ќе се појави еден нивни спасител во наводници, еден пророк, меѓутоа за жал тоа е лажен пророк, еден човек, еден прилично млад човек кој што потекнува од тоа место по име Ирмија и со еден негов сопатник, со еден придружник наречен Петрина, ќе дојдат во тоа, ќе дојдат во тоа место, ќе ги разборичкаат нештата, ќе ги разбудат духовите, ќе ги разбудат надеждите кај овие веќе зачмаени луѓе и ќе почне да се раздвижуваат работите. Тоа ќе кулминира во некаде во средината на романот, во едно на ресторан, со тоа во наводници сатанско танго, кога луѓето ќе почнат сите да танцуваат и ќе се загубат. И ќе видите подоцна како тоа продолжува понатаму. Значи, безнадежноста, неодлучноста, деморализираноста и разочарувањето на овие луѓе ги прават плодно тло за појава на измамници, како што е овој човек Ирмија. И тука има многу библиски алузии, значи Ирмија подсетува на пророкот Еремија, меѓутоа Еремија па напротив се бори против лажните пророци, Петрина подсетува можеби на апостолот Петар. Тука има идеја за библискиот потоп, постојано врне, постојано дош низ целиот роман кој што не прекинува. Едноставно сваќаме дека тој човек Ирмија е всушност е и полициски доушник, значи има елементи на таа државна контрола, на тоа како се справува државата во тоа време со селата, тие колективизации и сите тие моменти. Работата е што ќе Красна Хорка и тоа ги прави неговите дела, би рекол, големи, е што е тешко да се најде центарот на романот, како што зборува во едно видео. А тешко е да се најде и ни остава простор за многу нагаѓање и се отвараат многу прашања кои што Красна Хорка всушност речиси никогаш во неговите романи не ги дообјаснува или не ги заокружува нештата и не ги прави црно-бели, туку остава на читателот да на неговата фантазија, на неговата имагинација и го остава со многу прашања. Во вториот роман на Красна Хорка и Меланхолија на отпорот преовладува слична атмосфера. Повторно едно зафрлено градче во Унгарија, не знаеме точно кога, една монотона, мачна состојба, едно запуштено градче. И во тоа градче, во кој што луѓето се на некој начин подзаспани, во очај, еден ден доаѓа една трупа, една група луѓе, која што со себе носи вагон, тоа е на некој начин патувачки циркус, се поставуваат во центарот на градот и ветуваат една неверојатна гледка и го ветуваат најголемиот кит на светот. Во еден вагон со себе носат еден джиновски препариран кит. Меѓутоа, кога ќе се сместат во тој град, ќе донесат со себе една атмосфера на нелагодност, на исчекување дека ќе се случи нешто лошо. И околу нив ќе почнат да се собираат секакви сомнителни типови, незадоволни типови кои што ќе почнуваат да подбуцнуваат немири.
и постојано низ целиот роман се привлекува таа атмосфера, напнатост дека ќе се случи нешто лошо, а тоа Красна Хорхе го прави на мајсторски начин. И во центарот на романот, меѓу другото, се наоѓа една жена, господја Естер, која живе со својот незаинтересиран композитор, професор по музика, маж кој што живе изолиран во неговиот стан. Меѓутоа, таа ќе насети дека ќе се случи нешто и ќе одлучи да го искористи тој момент на пресврт на немири, да тоа морално распањење во нејзините очи, морална некаква декаденција да искористи за еден морален пресврт и таа да се наметне, да наметне некакви утописки идеали, не знам, во тоа место и да биде во центарот на случувањата. А ќе видите кога ќе го читате романот како тоа ќе кулминира, што ќе се случи подоцна и сето тоа е поврзано со еден поинаков лик, еден наивен, еден романтичарски тип, еден поштар по име Валушка кој што ги спојува сите конци во романот како една централна фигура. Преведувачот на Красна Хорка и кој што го преведува на англиски, преведува неговите први романи на англиски за кој што добива награди за најдобар роман, вели за Красна Хорка и тоа е Георг Сертеш, вели за прозата на Красна Хорка и дека е како нарација што тече бавно како лава, една огромна црна река од пишан збор. А Макс Зебалт, еден друг германски познат писател, вели дека Меланхолија на отпорот е книга за свет во кој што се вратил Левиатанот. Универзалноста на неговата, на визијата на овој роман е на ниво на мртвите души на Гоголь, затоа што далеко ги надминува сите помали теми и проблеми со кои што се занимава современото литература. Она што е интересно се знае исто така за Ласло Красна Хорка и дека што у самиот старт неговиот пријател, режисер, познатиот режисер Бела Тар, се толку се воодушевил од текстовите на Красна Хорка и што решил да ги екранизира, да ги претвори во филмови и првиот роман е направен во филм кој што трае 7,5 сати, црно-бел филм со долги кадри кои што има некои феноменални кадри и феноменални сцени. Црно-бел филм и ја доловува до некаде тешката и тегобна атмосфера. Исто така има филм според овој роман Меланхолија на отпорот, а тоа е според името на еден од деловите на романот, а тоа е, да се подсетам, Веркмајстерови хармонии. Знам дека да се чита Ласло Красна Хорка и не е лесно, има одредена меланхолија, тегобност, на помрачна атмосфера во особено во овие два романи, меѓутоа тие се толку мајсторски напишани што мислам дека покажуваат што може се уште да се направи во литературата, која што е често многу критикувана денес. Има луѓе кои што велат дека во литературата нема веќе што да се каже, дека се е кажано, дека нема место за големи дела. Меѓутоа мислам дека Красна Хорка е брилијантен, сјаен писател кој што ви го препорачувам ако успеете некој од овие дела негови да ги прочитате. Значи, толку беше за Ласло Красна Хорка, едно мало кратко запознавање со овој важен писател кој што ви го препорачувам. Ве поздравувам сите и се гледаме со наредното видео. Поздрав!